molitva, pokajnička, prosti mi. Se otkažav od grevo smrte, tatko moj, nebese i slovo Božjo mi isprati. Sino svoj, Isus, da me spasi, Bogorodem vo tebe su, tatko moj, nebese. Tatko moj, nebese, se vraćam pa. Se vraćam pak kaj tebe. Da prostuvam me nauči, si te dagi ljubam kako ti. Če da Boži si te smevo ljubov ta, tatko moj, nebese, i milost Božja me obleja, miro svoj mi go daruvaš, su si od razum srce duša, vam, tatko moj koji si na nebesata, ti blagodaram za se, za tvojata milost, za tvojata ljubov, za sve to ono što si go napravil za mene, što me sozdade od prav zemna, mi duvna vo dušata dug životen, za da stanam živa duša. Po Božiot obraz me sozdade, po svojot obraz me sozdade i mi dade pravo na sloboden izbor, da izbiram život i smrt. Na Adama mu kaža da ne jadete od drvoto na poznanijeto na dobroti na zloto vo Edemskata gradina i vo rajot. I Adam potiknat od zmijata i ženata kasna ja izbra smrtta. Vo svetoto pismo Biblijata napišano od samiot Bog dobro je napišano deka vo zborovite ima život i smrt. Исто така е напишано, Словото убива, а Духот оживотворува. Духот оживотворува, а Словото убива. Така да треба добро да размислуваме, што зборуваме, што мислиме. Затоа што патоказ на тоа како треба од синови човечки падната природа, гревовна природа, спротиставена на Бог, да се вратиме во синови Божии, да се вратиме во духовното царство кај Таткото на небесата. Прво послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните, значи Словото убива, а Духот оживотворува. Па затоа размислете што повторувате секој ден, што повторувате и како повторувате. Ме прашува една сестра во Христа, зошто не може да се исцели? Прочитала еден дел од некоја моја книга која е слезена под Духот од Бог, од Отецот, дека тоа што го збориме, а добро е пишано во Библијата, тоа што го зборувате, тоа ќе ви го дадам. Значи, тоа што го зборувате, и Словото стана тело во Евангелие по Јован и се всели во нас полно со благодат и вистина. Човекот е тоа што го мисли, што го зборува, сатаната доаѓа му вметнува мисли кои не се од Бог, а за да знаете кои мисли се од Бог, затоа е дадено Светото Писмо и секако пророците, пророците. Има еден стих кој вика Израеле, Ерусалиме, Ерусалиме, ти што ги убиваш пророците со камења. Интересно. И ние денеска дали ги убиваме пророците со камења? Но да видиме 12 глава 1 Коринтијаните, а за духовните дарови, духовни дарови, браќа, не сакам браќа да не знаете, вели Исус. Духовни дарови.
Човекот е телесна природа, создана од земја, во душата му е вдухнат, во лицето му е вдухнат дух животен. Дух животен. Духот на самиот Бог е во секого од нас, тоа е самиот живот. За духовните дарови не сакам браќа да не знаете. Знаете дека кога бевте незнабожци, се влечевте при немите идоли како да ве водеа. Како да ве водеа. Ние денеска имам исто идело поклонство. На одредени насликани или изгравирани или напишани или обликувани дрво, камен, боја, дзид, малтер, фрески, икони. Луѓе се молат на тоа, мислејќи дека силата на сеприсутниот Бог може да влезе во каменот, во дрвото. Па та може, по Божја волја, но зошто би го правил тоа кога Бог ни дава директно нему да му се обратиме? Затоа ви кажувам и вам, никој кој зборува преку Божји дух, значи кој зборува преку Божји дух, никој кој зборува преку Божји дух не фрла анатема на Исуса. Значи ако е духот во тебе, ти нема да хулиш на Исуса. Анатема на Исуса подразбира, ако ме љубите, ќе останете во моите заповеди, во моите слова. А тоа подразбира да ги љубиме секој брат околу нас, својот ближен како самиот себе си. Значи кажувам дека никој кој зборува преку Божји дух не фрла анатема на Исуса и никој не може да го нарече Исуса Господ. Никој не може да го нарече Исуса Господ освен преку Свети Дух. Познавам еден, беше во Скопје, апостол од Хрватска, на Исус Христос, Лоренц Новосел. На секој 10:5-3 повторува: слава ти, мој добри Исусе, те сакам, Господ Исусе Христе. Од одредена деноминација не сум видел човек толку многу да го спомнува Исус и да му се заблагодарува. Истиот повтеж го имам во себе си: те сакам, Господ Исусе Христе, слава ти Исусе. А одредена деноминација, поделена црква, драматурско читање на Светото Писмо го прогласува за незнабожец, односно за Сатана. Интересно колку брзо ние убиваме во Словото, христијани прогласуваат христијани за Сатана. Не заборавајте дека Исуса Христа го прогласија за Сатана. Значи, никој не може да го нарече Исуса Господ. Никој не може да го нарече, дали разбирате, Исуса Господ. Значи, кој вели: Господе Исусе Христе, Господе те сакам, Исусе те сакам, освен преку Свети Дух. Значи, што значи да бидеш крстен во Свети Дух? Да не сопираш да го славиш и да му се заблагодаруваш на Исуса. Слава ти, Господе Исусе Христе. Постојат разни дарови, 12 глава 4 стих 1 Коринтијаните, постојат разни дарови, но Духот е еден ист. Кој дух? Па Бог е дух и оние што му се поклонуваат во дух и вистина. Никој не може да го види неговото лице, тоа е видливо Исуса Христа. И Бог е дух и ние сме сега тело и душа и треба да се исчистиме нашата душа и во духовното царство да се вратиме кај Отецот Небесен. Ние сме затворени, материализирани на оваа земја. Значи, постојат разни дарови, но Духот е еден ист. Духот е самиот Отец, Создателот. Има разни служби, но Господ Бог Отецот е еден ист. И разни сили постојат, но Бог Отецот наш е еден ист, кој врши се во се. Се во се, и во дрвот, и во каменот, и во земјата, и во материјата, и во билките. Врши се во се. А на секого од нас и од вас му се дава во него да се пројави. Му се дава во него внатре, значи во мене и во тебе. Ако останете во моите слова и ако ме возлюбите, односно го љубите својот ближен, на секого му се дава во него да се пројави Духот. Духот Господов. За полза. Затоа во црквите каде што има дух, каде што има љубов, каде се собрани во мое име, тогаш во мое име, како што вели Исус, Духот се отчитува, се потврдува со правење чуда, знаци, пророкување. Така да одредени доктринарни цркви кои тврдат дека толку сола скриптура, текстот е само Библијата, Бог се отчитува, пишано е дека ќе им се јавува на нашите баби, жени, деца, луѓе, ќе се јавува во последните дни.
кој се последен ден, ни секој ден се последен, бидејќи ти не знаеш кога е твојот последен ден, а на секого му се дава во него да се прояви духот за пол, заот и на еден му се дава, на еден му се дава преку духот, збор на мудрост. Те молам, татко мој Исусе, мудрост, дар на мудрост, на друг збор на знаење, сето тоа го дава Бог, Отецот. Имаш човечко знаење, сатанско, кое е бесполезно. На друг збор на знаење, преку истиот дух, на еден вера, дар на вера да поверувам. Ти благодарам, татко мој, ти благодарам што ми даде дар на вера да поверувам во Исуса Христа. Дар на вера, преку истиот дух, на друг, дар за лекување. Дар за лекување, ќе положите раце, ќе се помолите за некој. Тој ќе се излекува по Божијата волја. Ако ги исполни и се врати во редот на љубовта, прости, не осуди, се покае, го повика Исус во своето срце. На друг дар за лекување преку истиот дух, на еден да чини чуда, на друг да пророкува за надградба на црквата, нели, на заедницата, на еден да ги разликува духовите, дали доаѓа од Бог добро, значи се проверувајте, проверувајте ги духовите, дали доаѓа од Бог Отецот, дали доаѓа од Отецот, или е некој паднат дух, сатански дух. Значи, на друг да ги разликува духовите, на друг разни јазици, зборување на јазици, разни јазици, на трет да толкува јазици, на трет да толкува јазици. Рахмаси хандилара хамбисти хиндирара хамбиререра харти симбиларај. И нема поголемо име од името на мојот Отец, кој пребива во мене, во дух и вистина. Слава ти, Господе Исусе Христе. Сето ова го прави еден ист дух, а тоа е духот мирни, а тоа е духот на Отецот. А тоа е духот на Отецот мирни, мир, дојдоа две големи кучиња. Јас снимам овде во Маврово, а тоа е духот на Отецот и тоа е во се. Бидете мирни во името на Исус, да не сте писнале. Сето ова го прави еден из дух, распределувајки секому поотделно како што сака. Распределувајки секому поотделно како што сака. И како што е телото едно, телото е едно на што телото? На заедницата Исусова. И како што е телото едно, а има многу органи, секој од нас живи органи во Христовата црква, па колку и да се тие, едно тело се, така и Христос, едно тело се. Зашто преку еден дух сме крстени, сите во едно тело. Било јудејци или елини, било робови или слободни, сите сме во еден дух напоени, било македонци, българи, срби, грци, албанци, сите сме во еден дух напоени. Што подразбира во еден дух напоени? Па го создаде човекот Бог од прав земна и му дувна во душата или во лицето дух животен и човекот стана жива душа. Тоа подразбира дека самиот живот, духот во секого од нас, значи сите сме во еден дух напоени, и НАТО, и европејци, и се ова што ви се случува денеска околу вас. Оти и телото не се состои од еден орган, туку од многу. Ако ногата рече, бидејќи не сум рака, не сум тело, зарем тогаш не е теа од телото? И увото рече, видете како објаснува нашиот татко во слики, за да разбереме што значи заедништво во Исус. И увото, ако рече, бидејќи не сум око, не сум од телото, зар поради тоа увото не е од телото? Ако целото тело би било око, тогаш каде ќе е слухот? Кога целото тело би било слух, тогаш каде ќе е мирисањето?
но Бог ги наредил органите и секого од вас, секој од нив во телото така како што му било угодно во телото Христово. А ние можеме ли да бидеме заедништво и тело Христово? Дали сме тело Христово? Ако не се љубиме меѓу себе, не сме тело Христово. Ако се напаѓаме едни со други, ако се осудуваме во лидерски конференции, ако си ги штитиме доктринарните цркви, затоа што земате плата од православната, католичката или протестантските заедници, вие ги штитите нив. Ако сите тие би било само еден орган, тогаш каде е телото? Дали сме едно тело? Ке ве познаат дека сте мои ученици, ако се љубите меѓу себе. А сега пак, многу органи, а едно тело. Сите сакаат да видат главата, ама главата е Исус Христос. Слава ти, Татко мој небесен, зато има дар на мудрост, дар на знаење, дар на вера, дар за лекување, другите дарови, дар за пророкување. Напротив, они органи од телото кои ни изгледаат послаби, се многу попотребни. И на оние членови на телото за кои сметаме дека се понеугледни, им оддаваме повеќе чест. И нашите понеугледни органи имаат поголема чест. Што значи понеугледен? Исус не дојде да биде лидер, дојде на лидерски конференции, да исцелува, да лекува. Тој дојде да биде измекер на сите. Денеска сите се лидери, сите се пастори, сите исцелуваат, сите формираат цркви. А каде е измекерот на Исус Христос, раб Божи, срцем и духом? А нашите понеугледни органи имаат поголема чест, угледните пак органи немаат потреба од чест. Кому му е многу дадено, многу ќе се бара од него, но Бог ги направи телото така што на најзначајните органи им дал најголема чест. Што значи чест? Вие примате слава еден од друг, вели Господ. Јас не барам слава од човек, за да нема расправи во телото, а органите подеднакво. Органите за да нема расправи во телото. Има ли расправи во телото, ако е тоа телото? Има ли расправи во црквите, во деноминациите, во подареноста? За да нема расправи во телото, 25 стих, 12 глава. Прво Коринтијаните, апостол Павле. За да нема расправи во телото и подеднакво да се грижат едни за други. Подеднакво да се грижат едни за други. Не да се осудуваат. Осудувајте се првин себе си внатре во црквите, а надворешните ќе ги суди Господ. А кога страда еден орган, тогаш страдаат сите органи. Кога страда еден орган, значи кога пропаѓа една црква, во која сте ви раскарани и вие се радувате, сте излегле од црквата, тогаш станувате, му давате, навивате, станавате фан на сатаната. Значи, подеднакво да се грижат едни за други. Ќе познаат дека сте мои ученици. Значи, ако вие останете во моето слово и во љубовта, во законот на љубовта, во Божиот закон, љуби го својот ближен како себе си, јас ќе го помолам Отецот, ќе ви даде друг утешител, духот на вистината, и тоа се овие духовни дарови. Значи, тоа е услов. Значи, ќе дојдеме со Отецот, ако го возлюбите моето слово и ги почитувате моите заповеди, ќе дојдеме со Отецот и со кровиште ќе направиме. За да биде духот присутен во црквата, потребно е да бидете во Христовата љубов. Значи, кога страда еден орган, тогаш страдаат сите органи. Кога пропаѓа една црква. Ама ако вие не сте во љубов, не сте во Христовото тело. Вие сте телото Христово. Уште да утврдиме кои се тие вие. Вие сте телото Христово, а поотделно членови. Значи, кога ќе се соберете во мое име, вие, кои се тие, во името на љубовта, кога сте си простили едни со други, кога немате осудување, кога немате завис, кога сте во љубов, кога се молите едни за други, вие и мојот дух, вие сте телото Христово, кои ги љубите сите, како што Исус кажа, прости им, Татко, не знаат што прават на крстот. И едни од вас Бог постави во црквата прво апостоли. Во која црква? Не во протестантската црква, не во православната, не во католичката. Во Исусовата црква. Која е таа црква? Па таа е невидлива и постои во вашето срце. Таа постои,
Значи, кога ќе се соберете вие и мојот дух, вие собрани во моје име, во име на љубовта и духот негов на Отецот, со сите овие дарови и мојот дух. И едни од вас Бог постави во црквата, прво апостоли, второ пророци, тој ги поставува, трето учители, тој поставува нецрквени одбори, потоа даде дарби за чудеса, исцелување, па застапници, управници, луѓе што зборуваат на разни јазици. Бог ги поставува титулите, Бог ги поставува луѓето, Бог избира, не избираат лидерски конференции, црковни школи, библиски, не. Та сите ли се апостоли, сите ли се пророци, сите ли се учители? Не барајте мнозина да бидете учители, по големо судување ќе добиете. Сите ли се чудотворци, исцелители? Сите ли имаат дарби за лекување? Сите ли зборуваат на разни јазици? Сите ли се толкувачи? Сите сакаат? Покажувајте ревност за поголеми дарби. И јас, кој е тој јас, Отецот преку Исус, ќе ви покажам подобар пат. Подобар пат, значи во зборовите има живот и смрт. Кога ќе се соберете вие и мојот дух, духовните дарови, не сакам браќа да не знаете, се најдов во манастирот Свети Јоаким Осоговски. Се случува во Македонија криза, името, идентитетот, чуж јазик, чужда вера, поделба на земјата, а Јонас пие. Има ли Македонија духовен човек, духовни водачи од сите цркви да излезат и да им кажат на политичарите каде грешат, со силата Исусови да покажат дека Исус е жив? Значи, пред едно, може би, десетина години, во манастирот Свети Јоаким Осоговски ја дававме премиерата на представата Деноноси, и само што се излеговме од автобусот Комбето што не донеси, се спуштиме во манастирот и видовме телохранители луѓе, и таму беше присутен председателот на републиката наша, Македонија, и американскиот амбасадор, и владиката Кирил. И ние дорека сфативме што се наоѓа, јас ги оставив, доносев мечот на Александар Македонски во раката. И зборувам што значи духовна власт, и влегов во манастирот. Во манастирот во тој момент беа тројца луѓе и јас четвртиот. Значи, првиот беше председателот на Република Македонија, американскиот амбасадор и владиката Кирил, Бог да го прости. И тој почна да вика со еден глас како на Бог: «Вие што правите против Македонија да го вратите имотот на црквата во Америка, се напаѓа Македонија». Одржа една беседа, тие како попчиња млади седат и слушаат. Јас бев внатре присутен за да видам што значи духовна сила кога некој ќе излезе во името на Исус, тие не рекоа ништо, стоеа и молчеа. Интересно. Значи, во зборовите има живот и смрт, зошто не излага духовен водач, има ли Македонија, да чукне со жезлот во името на Исус надвор од Македонија, сатано, доста со сребролюбие и крадење, доста со тој сатански круг на образа, зошто не го прави тоа? На спортски надпревар, коментаторот повторува нешто, значи што ќе ви зборувате, тоа ќе ви се даде. Поѓа волите, вели, поѓа волите, што поѓа волите? Значи, добро размислете што озвучувате и што се случува, зашто во зборовите има живот и смрт. Словото убива, духот оживотворува, ако вие го зборувате словото без дух, значи тие ги потекнувате луѓето да одат по ѓаволите, ако одат по ѓаволите, паѓаат во едно езеро, се спротиставени на Бог, ќе завршат во плач и крчкање со заби до нов циклус. Значи, за духовните дарови, браќа, не сакам да не знаете. Духот е еден ист, тоа е самиот Отец, Господ е ист, телото е исто, сите имаме, не сме сите апостоли, пророци, апостоли, Господ одредува кои сме, што сме. Значи, имаме разни служби, дар на вера, дар на мудрост, дар на знаење, дар за лекување, дар да правење чуда, дар да пророкува, дар да грезликува духовите, дар на зборување јазици, трет да толкува јазици, се тоа го прави еден ист дух, распределувајќи секому како што сака. Но за да биде духот присутен, има еден услов, да останете во мојата љубов, јас ќе го помолам Отецот, вели Исус, да ви даде друг утешител. И ако ги возлюбите моите слови, останете во нив, он ќе останете во љубовта, во законот на љубовта, јас ќе ви испратам, ќе дојдеме со Отецот. Зашто тие се едно во дух и со кровиште ќе направиме во моето, во твоето срце. Дали Македонија нема духовник кој ќе излезе и ќе го повика Исус за спас на Македонија? Дали само некој
еден двајца викаат, како гласот на оне што вика во пустината, Господе Исусе Христе, дојди во Македонија и помогни ни. За да им каже на луѓето, со силата на зборот Исусов, со мечот на духот, дека Македонија е земја Исусова. Македонија е запишал Бог и дал наредба да се шири светот Евангелие. Иако останете во мојата љубов, никој не може да ви го одзема она што сум ви го дал. Тоа е пророштвото. Но само ако останете во мојата љубов, не во мојата, Тихомир Стојановски, на Отецот Небесен, видлив во Исуса Христа, мојот Господ и Спасител, Исусова Македонија за секогаш, за навек. Амин. Татко мој, ти благодарам што ми го даде ова слово со власт. Те молам овие слова да ги допрат сите оние кои се жедни за твојата љубов, да ги искршат сите тврдини во умот, лажни доктрини, неверие, суеверие, омраза, без гнев, да ги исчистат, да ги разделат, да продрат длабоко во срцето. За секој оне кој ќе го повика твоето име, да биде исцелен и спасен, да се сети кое и што е, да се сети дека треба од Син Човечки да се врати во Божиото царство на небесата, во преградките на Божијата љубов. Татко мој, ти благодарам за се, оставам се во твоите раце, се мое е твое. И јас сум твој, ти припаѓам тебе. Дојди во моето срце и направи сокровиште, и направи сокровиште во срцата на сите оние кои денес ке речат амин за Исуса Христа. Да, за Исус и Отецот Небесен, не за сатаната во Македонија. Надвор од Македонија, Сатана, во името на Исус. Слава ти, Татко Небесен. Оставам се во твоите раце, те сакам, Господ Исусе Христе. Ти благодарам за се. Никој кој зборува преку Божји дух не фрла на тема на Исуса и никој не може да го нарече Господа Исуса, Исуса Господ, освен преку Свети Дух. Господе Исусе Христе, те сакам. Слава ти, Господ Исусе Христе. Амин. Македонио, остани во Христовата љубов. Остани за навек. Амин. Покајничка, прости ми, се откажав од гревот смртен, татко мој небесен, и Слово Божјо ми испрати, Синот свој Исус да ме спаси. Богороден во Тебе сум, Татко мој небесен. Татко мој небесен, се враќам пак кај Тебе. Се враќам пак кај Тебе. Да простувам ме научи, сите да ги љубам како Ти. Че да Божји сите сме во љубовта, Татко мој небесен и милост Божја.